Охрид недвојбено ќе се најде на листата на загрозени подрачја поради неисполнување на задолжителните барања дадени од реактивната мисија на УНЕСКО во април 2017. Охридскиот регион ќе биде преместен на листата на светско наследство во опасност. Тонеме, велат доброупатените кои успеале да го видат обемниот извештај на УНЕСКО. За 4 години не успеавме да се справиме со дивоградбите, а што остана за друго? УНЕСКО ги исцрта црвените линии преку кои веќе нема да го толерираат Охрид. Во извештајот на реактивната мисија на стотици страници е наведено по однос на кои забелешки нема вистински напредок. Причина број 1 е прекумерната урбанизација, дивоградбите в долж крајбрежето и во заштитеното подрачје на градот, експлоатацијата на крајбрежето, нарушувањето и уништувањето на животната средина. Евидентно е загадување на езерото поради нефункционирање на колекторот, а деградација има и на културното наследство. Потоа, недоволната заштита на старата градска архитектура, како и несоодветната конзервација и реставрација на заштитените подрачји и објекти. Со поставување на урбана опрема околу најзначајните знаменитости, градот се соочува со сериозни проблеми кои го загрозуваат вредното светско наследство. Поради тоа истите мора да се отстранат, стои во извештајот. Забелешките се толку ригорозни што се сугерира отстранување на сончевите колектори кои ги поставиле жителите во стариот дел на градот. Студиите за влијание на дивоградбите врз универзалните вредности на светското наследство, актуелната власт има шовврска да ги реализира како дел од мерките до декември 2018. УНЕСКО повторно бара од државата меѓу другото да се забранат какви било урбани трансформации на брегот, се додека не се финализираат и усвојат ефективни законски решенија, дотолку повеќе што е запрено усогласување за урбанистичките планови. Не се испочитува итната мерка побарана од УНЕСКО. Најдосна до февруари 2018 државата итно да ја стопира легализацијата на дивоградбите. Градоначалникот Георгиевски тврди дека се уште не го видел извештајот на реактивната мисија, затоа не можел да го коментира истиот. Тој на крајот од минатата година проговори на тема УНЕСКО, признавајќи дека не се исполниле во целост препораките. Касниме со стратешката евалуација на влијание на животна средина на бесправните објекти. Касниме со отстранувањето на бесправните објекти, затоа што тоа е еден од најкомплицираните, најскапите и нај, да речем, сложените процеси. Касниме со буково решавање на депонијата. Касниме со носење на урбанистички планови и сето тоа ќе биде нотирано. И додека невладините бараат одговорност, бидејќи се испушти шансата да се покаже вистински напредок во исполнување на забелешките, за Георгиевски нема да било трагедија доколку Охрид се најде на листата на загрозени подрачја.